Оно што деновиве можеме да го видиме во Полска, односно случувањата во оваа држава, според мене не е ништо друго освен еден обид за поделба на полскиот народ, не само по ова прашање, туку по секое прашање. Ова е само почеток според мене кој што ќе продолжи и ќе треба да доведе до ситуација во која што ќе се случи целосна поделба во полското општество меѓу граѓаните, што би резултирало со некакви посериозни последици по државата и по националното чувство на полскиот народ. Ова не го зборувам затоа што сум некој експерт во однос на случувањата во Полска, туку од искуство, бидејќи сликите што ги гледаме во Полска многу наликуваат на она што се случуваше пред неколку години во Македонија, а го живееме и ден денеска. Имено ние во Македонија сме на прагот да го изгубиме нашата националност, нашиот јазик, веќе го изгубивме името, а сето тоа почна на еден сличен начин, како што денеска се случува во Полска, каде што граѓаните веруваат дека се борат за правда, дека се борат за мир, општеството се подели по секој основ и се доведовме во ситуација да денеска не знаеме што ќе се случува со нашата држава и со нашите национални обележја. Не би сакал да навлегувам во анализа на причините за протестите во Полска, меѓутоа, како обичен човек, кога гледам отстрана, делува многу несериозно да се протестира по прашање за конкретно прашање како што е прашањето за абортус, во кое што демонстрантите се повикуваат на некакви права за личен избор, право на живот, право на собственост, а од друга страна тоа се случува во услови на една сериозна ситуација, пандемија од ковид, во кој што гледаме на улиците истите тие демонстранти како се движат без маски, илјадници луѓе кои што го загрозуваат не само сопствениот живот, туку го загрозуваат и животот на тие околу нив, го загрозуваат животот и на своите сограѓани. И многу е интересно што овие слики од марширање по улици ги занемаруваат оние светски медиуми кои што ја спроведуваат агендата, што соработуваат со оние што ја одработуваат агендата за поделба на полското општество. Не сме виделе ниту еден збор во кој што се осудува тој начин на групирање, собирање и загрозување на граѓаните на Полска. Замислете што би се случило во обратна ситуација, кога, да кажеме, например, црквата во Полска би организирала една миса во која што десетици илјади граѓани, верници, би излегле на улиците и на истиот начин би прославувале или би одбележувале некаков настан од верски, од религиски аспект. Можам да замислам какви критики и какви обвинувања би имало од истите тие медиуми, од истите тие организатори на протест, што денеска протестираат за тоа што наводно нив им е важно. Што би можел да порачам во однос на ситуацијата? Би порачал полскиот народ да биде мудар и обединет, затоа што тоа е единствениот начин да ги зачуваат своите национални чувства, национални обележја, своите вредности кои што со децении, со векови наназад ги чуваат и им значат нешто во нивниот живот, да не се доведат во ситуација да биде предоцна и да се најдат во нашата кожа во која што ние денеска сме во Република Македонија.